Се подготвува теренот за отпочнување на преговори за состав на влада. Според најавите се очекува преговорите помеѓу ВМРО ДПМН и ДУИ да ги водат лично лидерите Никола Груевски и Али Ахмети, а во зависност од напредокот можно е да се приклучат и работни групи. Раководството на ДУИ денеска во Мала Речица расправаше со какви позиции ќе настапи во преговорите. Партискиот портпарол Бујар Османи изјави дека партијата прави анализа на сите можни опции за коалицирање во предстојниот период. ДУИ започна процес на сеопфатна анализа на можните опции за коалицирање во наредниот период. Ги спомнавме сите тие 5 опции кои што се денеска на маса во Централното претседателство и за кои детално се разговара за сите про и контра аргументи и краткорочни и долгорочни ефекти кои што би ги имало едната или другата варијанта. Анализите се без емоции, без преференции, ДУИ нема стратешки партнер, ДУИ нема префериран партнер. Сериозно, рационално ги разгледуваме сите аргументи про et контра без емоции никакви во тој дел. Слично и првиот интегративец Ахмети во завчерашното интервју за телевизија 21 рече дека логично е да се отпочнат преговори со победничката партија од македонскиот електорат. Сепак засега и од двете партии не откриваат дали веќе ги започнале преговорите. Извршниот комитет на ВМРО ДПМН на синокишната средба му даде полн легитимитет на лидерот на партијата Никола Груевски да ги отпочне преговорите за состав на влада, кои како што соопштија треба да се водат на принципиелни основи, а ќе се запазат и државните интереси. Потребна е политичка стабилизација за продолжување на економскиот напредок, зашто е неопходно составување влада која ќе биде фокусирана кон исполнување на реалните потреби и барања на граѓаните. Централна тема беше предстојниот процес на формирање влада, при што беше истакнато дека ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија усвоија најголем број на гласови од граѓаните и императив е да се почитува волјата на мнозинството кое гласаше за програмата реално и проектите предвидени во неа, беше наведено во соопштението од партијата. Уставниот рок од 20 дена почна да тече на 9 јануари и мандатарот до крајот на месецов треба до собранието да му поднесе програма и да го предложи составот на новата влада.